Македонската заедница во Австралија одржа голем протест во Мелбурн пред парламентот на Викторија. Македонските активисти упатија резолуција до владата на Австралија, Обединетите нации, Европската унија, НАТО, грчката и на бугарската влада, како и до македонските политичари, во која бараат признавање на Република Македонија под уставното име. Извештај на Ицо Најдоски. Напладне пред парламентот на Викторија се одржаа мирни протести на македонците под мотото „Македонија, Македонци засекогаш“. Протестите ги организираше Советот на македонската заедница за Мелбурн и Викторија, заедно со потомците на Александар Македонски, Македонската алијанса, Друштвото „Брат Љубе Бошковски“ и Обединетата македонска дијаспора. Австралиските електронски и печатени медиуми веднаш пренесоа дека дваесетина илјади етнички македонци, како жива река од црвено-жолта боја, мирно протестираат низ градот Мелбурн, барајќи од федералната влада на Австралија да ја признае Република Македонија под уставното име. Исто така се бара од владата на Австралија да ја повлечи срамната директива од 1994 година, кога македонската заедница беше преименувана во Славомакедонска под притисок на грчкото лоби. Слушнавме од говорницата дека премиерот Кевин Рад беше обвинет дека јавно бара човекови права и независност за Тајван, Ист Тимор и Тибет, додека пак во својот двор, во својата држава, прави преседан со непризнавањето на македонската заедница во Австралија и нејзино преименување во Славомакедонска. Потоа, спрема организаторите, бројката на македонците не беше дваесетина илјади како што пренесоа медиумите во Австралија, на австралиските телевизии, радија и печатените медиуми кои веднаш ја пренесоа веста. Македонските организатори, односно организаторите на демонстрацијата, кажуваат дека имаше над 30.000 македонци кои испратија резолуција со која се бара Обединетите нации, Европската унија и НАТО да не прифатат и примат во друштвото на народите во светот под уставното име Македонија, а народот да биде онака како што сака да се вика, македонски. Се бара да се стопираат преговорите и пазарењето за името Република Македонија со соседите, со Република Грција. Името е вековно, библиско и никој нема право да го менува со додавки или придавки, се вели во резолуцијата.